Почитувани, Левица и Апасиев во директен договор со извршител и банка купиле конфискуван имот за три пати пониска цена. Левица и Апасиев се фатени ин флагранти во сделката на деценијата, за која многу светски инвеститори можат да им позавидат. Само Левица и Апасиев можат да купат деловен објект, одземен преку извршител од некој граѓанин или фирма кои не можеле да го враќаат кредитот, за три пати пониска цена од пазарната. Левица и Апасиев, кои декларативно беа против извршителите, не се колебаат да купат одземен имот од истите тие извршители. Уште поголем проблем е ставот на Левица, дека извршителот немал ништо со преговорите, туку дека тие се договориле со банката и објектот го земале со хипотекарен кредит. Ако договарале со банката, како истите ја постигнале таа цена, кога во околината се продава имот за три пати повисока цена? Дали има некој скриен договор или друга услуга која не е заведена договорно? Граѓаните ја немаат таа среќа да купуваат одземен имот од извршители кои извршуваат граѓани во финансиски потешкотии како Левица, ниту да се договораат со некоја банка за толку ниски цени. Левица и Апасиев се демаскирани. Аскетизмот одамна го замениле со хедонизам, ако воопшто и некогаш биле аскети. Ви благодарам.